Дали сакате да гледате анкети на телевизија? Па, ако не сум на нив. Што значи тоа ако не сте на нив? Зошто луѓето бегаат од анкети, од снимањето? Дали е тоа резултат можеби на неподготвеноста на прашањето кое што им се поставува или нешто друго? Сигурно е тоа, може имат и трема, може се срами, срами ме од камера. Дали ви се интересни анкетите за гледање? Да, интересни се за гледање, зависи од прашањето. Така, кај нас во Гевгелија има една мощна специфична појава, кога излегуваме со камера, луѓето многу тешко се одлучуваат да зборуваат пред нашата камера. Што мислите, зошто е тоа? Па затоа што некои луѓе се поповлечени и не се сите навикнати да гледаат во камера, а имаат некој одреден срам да се појават пред камера затоа што ќе бидат видени на телевизија. Што е интересно на анкета? Па, има доста интересни работи за кај анкетите. Добар ден. Добар ден, но Дали гледате анкети на телевизија? Да, да. Да, гледаме. Дали ви се допаѓаат и дали сакате да гледате анкети? Мислиш на било која телевизија? Да, интересни се, да. Што е она што се прави на анкетите? Зошто луѓето бегаат при снимање? Па најверојатно од некое незгодно прашање, можеби во моментот нема да знаат како да одговорат. А нешто друго? Па не знам, тоа, мислам дека страх им е може сега, нели, пред јавноста, не знаат какво прашање ќе им се постави, па дали ќе им текне во моментот и тоа. Дали гледате анкети на телевизија? Па, не многу често, заради тоа што им немаме многу време за да се гледат анкети на телевизија. Дали анкетите се интересни или не при гледањето? Затоа што со нив можеби некој пат се промовира јавното мислење на граѓаните. Па сметам дека тоа е добар чин. Можеби и треба многу почесто да се прават за да се искаже јавното мислење на граѓаните. Зошто луѓето бегаат при анкетирањето? Па, не знам. Можеби некои сметаат дека ќе бидат јавно обележани и дека нивниот глас ќе се зема за лошо во иднина, а можеби некои од незнаење. Дали сакате да гледате анкети на телевизија? Да. Што е тоа што луѓето постојано избегнуваат да зборуваат на анкети? Зошто не сакаат да зборуваат на анкети? Може се срамат. А многу комплицирани прашања поставувате. Кој тоа? Па вие, новинарите. Што значи тоа комплицирано прашање? Дека ние сме затекнати во незгодна ситуација и ние затоа избегнуваме камера. Дали гледате анкети на телевизија? Па, понекогаш. Дали се интересни или не? Зависи за каква тематика станува збор. А што мислите, зошто луѓето постојано бегаат од анкетите? Можеби не сите, меѓутоа поголем број од нив бегаат. Е, па мислам, тоа оние со камера валјда што снимаат и не им е згодно, не знам. Дали имаат страв, дали имаат страв од одговорот или нешто слично? Не ми се верува одговорот, ама мислам дека едноставно не сака да бидат пред камери. Дали анкетите се интересни за гледање или не? Понекогаш. Понекогаш. Зошто луѓето постојано бегаат од снимање, значи од анкетирање? Не знам. Може. Најверојатно од срам. Нешто